Од небо и земја, српската полиција засилена со ловџи и кучиња трагачи ја бара 12-годишната Моника, која пред 6 дена исчезна на пат кон училиште. Нема трага ниту од малчанскиот берберин, како што го нарекоа медиумите, 46-годишниот Нинослав Јовановиќ, веќе осудуван педофил за кого се верува дека го грабнал девојчето. Куќа по куќа се пребаруваат повеќе села во околината на Княжевац, а проценките се дека киднаперот, кој одлично ги познава околните шуми, постојано ја менува локацијата, водејќи ја со себе несрекната тинејџерка. Денеска преку медиумите, лично до грабнувачот се обрати и мајката на девојчето. Ако не тражимо волито, само толико срце да не пустимо ја ќерку. Значи, ако има тај човек душу да каже... Доста сам те мучил, доста сам те малтретирал, иди своје куќи, твоје мајци, твоја моц. Нека он бежи, нека ради шта го доќе, али моје дете нека пусти више. Полицијата досега го најде училишниот ранец и примероци од нејзината коса, како и палтото на осомничениот во куќа во селото Орешовац. Тоа ги оживеа морничавите детали од минатото на киднаперот, кој ги стрижал своите жртви до гола кожа, а потоа се изживувал врз нив. Председателот Вучич рече дека во моментов пронаоѓањето на Моника е врвен приоритет. Ми бринемо за тоа дете. Постоје детали кои знам, али не желим дали. Док не будем ухапсили тог зликовца, тек онда ќе сазнати неки детали више. Јовановиќ не бил во регистерот од 306 педофили, колку што официјално има во Србија. Во 2006-та е осуден на 15 години затвор за силување на едно и за обид за силување на друго девојче. По излегувањето повторно е осуден на 5 месеци, поради сексуално вознемирување на социјалните мрежи. Од март годинава бил на слобода. Јавноста реагира дека институциите потфрлиле и го занемариле неговото движење и потенцијалната опасност.